транзитната планета Уран преку вашата седма астролошка куќа во знакот Близнаци. Транзитната планета Уран ќе патува преку вашата седма астролошка куќа во знакот Близнаци и ќе донесе големи значајни промени во полето на вашите партнерски односи, во сите други односи со кои што можеби заедно соработувате. Уран беше последниот пат во знакот Близнаци пред 84 години. Затоа знаете дека ова ќе биде еден доста значаен момент во вашиот живот, каде што може да очекувате големи значајни промени. Но ајде да видиме какви промени ќе можат тука да се случат. Уран е една револутивна енергија. Уран не го дозволува тој стариот принцип на живеење на пример, во една љубовна релација. Ако сте можеби соло, значи дека Уран ќе ви донесе една нова можност, многу брзо да се запознаете некого и неочекувано. Нема припрема со Уран. Значи, нема никаква припрема, тоа ќе биде толку неочекувано и можеби на некое неочекувано место, можеби некого да запознаете кој се разликува тотално од сите други до сега што сте ги запознавале. Ако можеби сте во една љубовна релација, каде што постои база и темел, знаете дека со Уран, Уран ќе бара тука таа релација да се обнови. Значи нешто ново да се воведе во таа релација. Се бара една ментална слобода. Но, можеби ќе се одлучите да ја задржите таа релација, но секој да си го задржи својот сопствен дом. Тоа е една можност. Ако можеби живеете во некоја љубовна релација, каде што не постои никаква база, никаков темел, но никаква љубов, знаете дека тоа и Уран ќе ви го земе. Уран руши све што веќе нема база, нема темел. И знаете дека и тоа е добро. Значи се бара еден нов темел, нова база и слобода во љубовните релации. Значи една ментална слобода. Тоа ќе биде, значи, една врста на темел за следните години, каде што Уран ќе патува преку вашата седма астролошка куќа. Јас ви посакувам секое добро и многу голема среќа.